Безбедноста во поголемите градови во Европа е зголемена, особено на така наречените божични пазари во Германија и Франција. Дова дојде откако Стејт департментот издаде предупредување за зголемен ризик од терористички напади во Европа за време на престојната сезона на празници. Државјаните на Соединетите држави треба да бидат предпазливи бидејќи имало веродостојни информации дека милитанти на Исламската држава Ал-Каеда и нивните филијали продолжуваат со плановите за напади во Европа, се наведува во сообщението на Стејт департментот. Во Берлин, организаторите на традиционалниот Божичен пазар велат дека направиле се што е можно за да се избегне опасноста. Чувари во црни униформи ги претесруваат торбите на луѓето. Майкл Лир, професор од Албани, Њујорк, престојува како турист во Берлин и вели: Well, I think the likelihood of something happening is so small that, you know, it's... Во Минхен една продавачка на дрвените тезги поставени на плоштадот во центарот на градот исто така вели дека не се плаши. Беа Левеллайн прашува каде сум сигурна, додавајки: Wenn man uns so einschränken lassen, dann haben die genau das erreicht, was sie immer wollten, dass keiner mehr rausgeht. Also ein... Портпаролот на полицијата во Минхен, Свен Милер, вели дека бројот на службениците за Божиќ е зголемен во споредба со предходните години. Ми имаме ох кајне конкретен еркентнисе фу ајна акуте гефар, и сомет кајме дин лојтен овим фај саген, гејт оф ди Крискин, мјакте, хабне гуте цајт, вие кумаме унс ом ојх. Во источниот француски град Страсбург, каде што во текот на изминатиот викенд во антитерористичка операција бе уапсени неколку лица, војници облечени во панцирни елеци патролираат околу дрвените тезги што се поставуваат за Божиќ. Во ноември 2015 година, вооружени лица и бомбаши самоубици извршија неколку напади во Париз во кои загинаа 129 лица. Францускиот министер за внатрешни работи Бернар Казнев деновиве изјави дека има целосна мобилизација на службата за борба против тероризмот во земјата. Jamais la menace terroriste n'a été aussi élevée sur notre territoire. Тој додаде дека се преземени сите мерки за да се спречи најлошото, но сепак додаде дека не постои 100% гаранција и оти оној што го тврди тоа го лаже францускиот народ. Инаку предупредувањето на Стејт департментот за зголемен ризик од терористички напади во Европа важи до 20 февруари идната година.